Потресната стори од битолското село Беранци, која не ја остави рамнодушна по широката јавност после нашата репортажа, за само два дена доби среќен епилог, откако институциите најдоа решение за сместување на 45-годишниот Игор Димковски со тешка душевна попреченост. Центарот за социјална работа од Битола, преземајќи ги сите протоколи за вакви случаи, очера после пладне го смести Игор во домот за стари лица во Прилеп, каде што ќе добие необходната нега и медицинскиот третман. Во соработка со полиција и брза помош, лицето беше однесено во клиничка болница Битола и му е утврдено дека треба да биде згрижено и да му е дадена помош и нега. Во рок помало 24 часа, лицето беше сместено во старски дом во Прилеп. Ке видиме во иднина, можно е да се обезбеди некој друг облик на згрижување. Ке се работи со семејството, предходно напоменав дека се појави некој друг ризик и ке мора да и понатаму со нив соработуваме. Семејството Димковци, таткото Кире и синовите Игор и Александар, сите се со душевна попреченост, од кој Игор во тешка состојба на непресметливост. Со пензија од 10.000 денари, мака мачеа да обстојат, но не бара парична помош, току Игор да биде сместен во нека установа, зашто понојке стануваше и беше опасен за себе и за домашните, па мораа да го врзуваат. Медиумскиот третман за среќа помогна за овој епилог. Меѓутоа, предходните епизоди со полициска интервенција заради семејно насилство допрва ќе треба да дадат одговори зошто Игор бил тепан и врзуван, велат од Центарот за социјална работа.